Денеска симболички, заедно со мојата работна бригада, покажуваме дека еден од врвните приоритети во мојата работа како градоначалник, заедно со Советот на град Скопје, ќе биде враќањето на дрвата и зеленилото во градот Скопје. Денеска симболички се наоѓаме во паркот Жена Борец, бидејќи, сакам да подсетам, зеленилото во малиот ринг само, во делот во кој што сега се наоѓаме, во 2002 година изнесувало 75.649 метри квадратни, а денеска тоа изнесува, за жал, само 34.994 метри квадратни. Затоа, во мојата програма за заштита на животната средина, за чист воздух, предлагам и ќе направам 500.000 нови метри квадратни зелена површина, а денеска сакам да го промовирам проектот за прва ботаничка градина на крововите на сите градски институции. Тука зад мене е првиот наш проект, градскиот трговски центар, каде што не само естетски аспект, туку ботаничките градини на крововите, кои што се секојдневие во светските метрополи, штедат енергија и ја го чистат воздухот и се грижат за здравјето на граѓаните. Се обврзувам на сите институции кои што се под градот Скопје да поставам вакви зеленила или ботанички градини на нивните кровови, а со тоа да придонесеме за заштита на животната средина, за чистиот воздух и да го вратим оно што е најважно – здравјето на граѓаните. Ви благодарам. Повелете ако има некој прашање. Благодарам. Чекајте да се усметкаме.